Се организира од Федерацијата на училишните спортови за децата со специјални потреби. Ние тука видовме дека овие деца колку можат да бидат специјални, дека тие со една мала поддршка може да дадат добри резултати и да не претстават на најдобар можен начин и на државно ниво и понатаму. Затоа ние како општина даваме посебно внимание на овие деца за да тие бидат вклучени во сите активности во рамките на училиштата, согласно новиот концепт за инклузија на сите деца, за да, нели, со тоа се обидуваме за сите учесници, сите членови, сите наши граѓани да им дадеме можност да ги покажат нивните капацитети, нивните можности за да имаме, нели, порамноправно општество. Општинското основно училиште Андреја Савески Чичиш ја остварува својата воспитно-образовна дејност во средина која што мотивира да се стекнуваат знаења и вештини и ја почитува индивидуалноста на секој ученик. Наставата се одвива на македонски и на албански наставен јазик во редовни паралелки, каде што има шест ученици кои што се инклузирани. Во 2019 година прерасна во Центар за поддршка во учењето за учениците со посебни образовни потреби и за учениците од ранливи категории. Така што денес имаме двојна улога. Од една страна продолжуваме со својата традиција на образување на дечиња кои што се со комплексни потреби и според модифицирана програма се учат овие дечиња да водат грижа за себе, се учат за лична хигиена, развој на говорот и така натаму, а од друга страна пак даваме поддршка за целосна и успешна инклузија во образованието на другите училишта. Сепак, денес е наше големо задоволство што сте овде присутни и заедно со Општинското основно училиште Лирија од Тетово сакаме да ве удостоиме како одлични соработници, заеднички, ете, ги подготвивме и овие денешни пролетни регионални спортски игри.